Почитуван народен правобранител, почитувани колеги и македонска јавност. Еве денес повторно се навраќаме на разгледување на извештаите на народниот правобранител, кој што, како што потенцираше и самиот народен правобранител, во дадениот момент овој извештај благовремено да го разгледаме, а соодветно на тоа благовремено да се разгледа и на пленарна седница, за да може да се постапи по заклучоците и препораките кои што ги дава народниот правобранител. Како за почеток морам да констатирам дека е обсежен самиот извештај и се опфатени најголемиот дел од сите аспекти на општественото живење и повредата на правата на граѓаните кои што треба да ги остваруваат согласно закон и устав. Меѓутоа, ако знаеме дека народниот правобранител е институција која што ги штити правата на граѓаните во остварување согласно законот и уставот, и истиот се избира во собранието од страна на владата како извршен орган на сите оние закони што се носат овде и сите други акти кои што треба да ги извршуваат, имаме еден несериозен пристап. Зошто? Бидејќи морам да потенцирам, како и што самиот правобранител потенцираше, дека извештајот за 2021 година се разгледа во 2023 година, а според тоа немавме никакви заклучоци и постапувања по истите. Иако зборуваме за две институции кои што се бираат на едно ниво, односно во законодавниот дом. Немаме никаков соодветен фидбек од страна на владата во однос на исполнување на забелешките и препораките од страна на народниот правобранител. За да биде поголема иронијата во однос на разгледување на ова извештај и сериозноста на министрите и на владата за справување со сите овие аномалии кои што се констатирани во овој извештај, да истите превземат соодветни мерки за надминување и да не секоја година повторно ги потенцираме, немаме ниту представник од страна на владата. Бидејќи истите не се заинтересирани, а благовремено треба да бидат овде, да ги прифатат забелешките и да не мора да чекаат заклучоци после година или две за да ги спроведат овие препораки, туку благовремено, паралелно со разгледувањето можат да постапат по одредени препораки и заклучоци кои што ги има нотирано овде во самиот извештај. Ова што го зборувам не е само на доброволна база. Ова е законска обврска, законски основ на владата. Од овде произлегува дека владата не си ги извршува своите законски обврски. Единствено знае да си ги користи само нејзините законски права. А законските обврски не сака да си ги исполнува и воопшто не превзема никакви чекори во ова насока. Имено, цитирам, затоа кажав дека ова не е на доброволна основа, туку е законска обврска на владата. Во членот 36 од Законот за народниот правобранител, кој што е ставена исклучиво да има насока за задолжителност, односно облигаторност на извештаите да бидат превземени од страна на владата и да се постапува по нив. Во ставот 1 вели, од извештајот од ставот 1 на овој член, Собранието на Република Македонија го разгледува на седница на Собранието, на која, внимавајте, на која задолжително присуствуваат членови на владата на Република Македонија, односно нејзини представници. Аналогно на разгледувањето на пленарна седница, во дадениот момент требаше да имаме представници од владата и на разгледувањето на матичното работно тело, за да истите можат да ги согледат и повторно потенцирам, да не чекаат после година и половина да превземаат одредени мерки, бидејќи гледаме дека во сите извештаи се повторуваат затоа што не превземат никаква одговорност и никакво постапување. Уште еднаш потенцирам задолжително присуство на членовите на владата. Незаинтересираноста на владата за човековите права е ставено на тест и еве истите повторно и оваа година не се присутни, не сакаат да ги слушат овие забелешки, овие конструктивни забелешки за подобрување на условите за живење на граѓаните на Република Македонија. Во понатамашниот дел од членот 36 во ставот 2 вели, Собранието на Република Македонија по разгледувањето на извештајот на овој член утврдува мерки за спроведување на препораките и истиот го доставува до владата
на надлежно постапување. Го доставува до владата. Истиот е доставен за 2021 година, немаме никакво постапување. Владата на Република Македонија на секој, внимавајте, на секој 6 месеци го информира собранието на Република Македонија за спроведување на препораките од ставот 3 на овој член. Сега, прашањето ми беше, јас очекував денес дека ќе разгледуваме одредена информација односно она што е спроведено од препораките. Но како да биде спроведено кога извештајот за 2021 година се разгледа во 2023 година, се спроведува втор буџет, односно втора буџетска година од моментот кога требало да се разгледа и до моментот кога требало да бидат спроведени овие заклучоци. Цитирам, 2 пати годишно, на 6 месеци го информира собранието. И внимавајте, оваа информација не е единствено проформа, туку се вели известувањата на владата од ставот 4 на овој член се разгледуваат на седница на надлежно работно тело на собранието на Република Македонија. Надлежно работно тело е Комисијата за политички системи и односи меѓу заедниците. Овде немаме разгледано ниту една ваква информација, бидејќи несериозноста на владата е до тој степен да воопшто не го почитува ниту собранието, ниту народниот правобранител да достави ваква информација за спроведените и превземените мерки и активности во оваа насока. Несериозен пристап на целокупната извршна власт по однос на овој извештај, бидејќи истите не се грижат за спроведување, односно за остварување на правата на граѓаните. И единствено со избегнување на давање на вакви информации под превезот дека и така ќе биде разгледано, истите секоја година го поминуваат овој извештај. И вели на седницата се поканува народниот правобранител, а присуствува и представник на владата, она кога се разгледува информацијата. Сето ова укажува на несериозноста и не можеме да очекуваме дека по овие препораки и по овој начин на работа, иако имаме законска обврска, владата под превезот на колективна неодговорност нема никакво санкционирање, односно не е санкциониран ниту еден носител на извршна функција поради непостапување и несоодветно применување на овој закон. Односно, членот кој што го цитирав е облигаторен за владата, бидејќи е изгласан овде во законодавниот дом и истите не постапуваат по една институција, како што е народниот правобранител, кој исто така, потенцирам, е орган кој што, односно правобранител кој што се избира во законодавниот дом. Несериозноста е до тој степен што не можеме да разговараме и не очекувам никаков фидбек од страна на извршната власт. Ова сето представува основ да еве овде и правобранителот иницира до јавноста, преку јавноста, до пратениците, одговорност во самата извршна власт. Односно, ова е основ да биде разрешена. Односно, разрешување на одредени функционери или доверба на владата. Во другите, посериозни држави, каде што се разгледува извештајот на народниот правобранител, сите носители на јавни функции се присутни. А не овде немаме ниту еден представник да го испочитува образлагањето на овој извештај и да истиот фати одредени прибелешки кои што се ставени на хартија во овој извештај, кој што потенцирам е еден од најопсежните и извештај кој што ги опфаќа сите сфери на општественото живење. Но во делот на сите забелешки се многу, ќе се осврнам на неколку теми кои што секоја година ги разгледуваме и немаме никакво подобрување во ова насока. Зошто? Бидејќи ви кажав, немаме заинтересираност од страна на извршната власт, иако овие се адресирани токму до извршната власт, каде што треба да се спроведат и треба да истите постапуваат по нив. Имено во делот на правосудството во извештајот се потенцира дека и понатаму се бележат истите констатирани состојби кои укажуваат на проблеми на граѓаните поради долготрајноста на судските постапки, неефикасност на управните судови, како и континуирано поднесување на представки во кои се посочува на нестручност, незаконско и несовесно постапување на судската власт. Нестручност и несовесност. Да, ова треба да го ценат други органи, меѓутоа имаме елементи
за неблаговремено постапување. Имаме елементи на петостепеност, имаме елементи кои што дополнително ќе ги видиме во понатамошниот дел од извештајот, каде што се констатира не двостепеност, туку петостепеност на одредени постапки и едно вртење во круг на управните постапки од кои што граѓаните никогаш не излегуваат од овој лавиринт кој што им ги задаваат институциите и носителите на овие функции. Управните судови и покрај донесувањето на новиот закон за управни спорови се уште не се на ниво на задачата и тоа што не донесуваат мериторни одлуки. Граѓаните минуваат низ правни голготи и не успеваат да ги остварат нивните права, во некои случаи ниту за време на својот живот. Внимавајте, констатација, ниту за време на својот живот, целосно исправно. Зошто? Не одлучуваат мериторно. Неколку зборови од самиот извештај се клучни. Она за кое што секогаш зборуваме и на разгледување на извештаите на второстепените комисии, кои што во соодветни области постапуваат, и на извештаите на судскиот совет. Секаде потенцираме дека мериторното одлучување треба да биде приоритет на органите кои што постапуваат по хиерархија, по предмети кои што се хиерархиски под нив, а не единствено, како што еден од председателите, односно председателка на една комисија овде ќе рече дека мериторното одлучување било и во моментот кога единствено се препраќаат, односно се враќаат на првостепено одлучување и секогаш така во круг. Иако согласно закон се задолжени при повторно доставување на истиот предмет за иста правна фактичка состојба, истите да го решат. Но имаме петкратно, шесткратно повторување на оваа постапка, односно враќање континуирано на првостепениот орган. Зошто? Бидејќи или се несоодветно обучени и стручни во одредена област, стравот да го решат мериторно, се повикуваат на оние дефиниции за кои што евде и овде, конкретно и судовите, и управниот суд, и вишиот управен суд, имаме мноштво на предмети кои што ги враќаат, односно ги поништуваат второстепените решенија по хиерархија истите. Врз основа на пресуда ги враќаат до првостепените и целиот товар паѓа повторно на првостепените органи. Па зошто ни се тогаш второстепени комисии, зошто ни е тогаш управен виш управен суд? Кога овие треба да бидат на едно ниво, секој со еден степен постручни и посоодветни во решавање на ваквите проблеми. А ние со ваквото постапување од страна на ваквите органи, односно на комисиите и на управниот и на вишиот управен суд, повторно товарот се спушта единствено на првостепените органи. За да ова голгота трае со години, со децении и уште еднаш потенцирам, како што констатирал и правобранителот, за жал, некои случаи ниту за време на својот живот граѓаните не ги остваруваат своите права. Понатаму, во извештајната 2022 година, барањата за заштита на правата кои ги изнесуваат граѓаните во постапките пред извршителите, во голем дел се идентични како и претходните години, при што вкупниот број на поднесени представки е зголемен, споредбено со 2021 година. Сега една од клучните области каде што се разгледуваше и самиот правобранител се задржа е во однос на извршителите. Меѓутоа, во делот на судското постапување по поднесен приговор и одлучување по жалба од судовите, во одредени случаи не се почитуваат законски утврдените рокови на одлучување. Она што го спомнав, судење во разумен рок и одговарање во соодветни рокови. За судење во неразумен рок надлежноста му е дадена на Врховниот суд. А во извештајот на судскиот совет, Врховниот суд е оценет како неажурен суд. Ова е сето поврзано за остварување на правата на граѓаните и истите дополнително не се стимулирани понатаму да ја барат правдата, бидејќи со вакви постапувања, долгогодишни и долгометражни постапувања, истите се дестимулираат и не можат да ги остварат своите права. Во однос на извршувањето и трошоците кои што се таму. Дополнително, секоја година имаме представки од страна на граѓаните и несоодветно постапување и ставање во една незавидна состојба и должничко робство, ќе го надополнам правобранителот, во делот на извршувањето, каде што максимално се користат оние предвидени рокови,
Еве, конкретно ќе цитирам во однос на правосилна и извршна исправа, која што е завршена во судските постапки. Истата се дава на извршување после 9 години. Зошто? Бидејќи казнените камати се доходовни за доверителите и истите наместо од моментот на давање на правосилност и извршност на постапката да пристапат кон извршување, истите ги чуват во фиока, смислено да на 9-та година или на 9 години и 6 месеци ја дадат, единствено да не застари извршувањето, ја дават на извршување, а за сет период назад му се пресметува камата на должникот. Тоа е еден од начините кои што ги користат за должничко робство на одредени граѓани, бидејќи потенцирав немаме соодветен слух кај самите институции да се пристапи кон одредени измени за да бидат заштитени во однос на нивните права. Исто така, јавното обвинителство и постапувањето и представките кон нив се секогаш континуирано исти. Конкретно представките кои се однесуваат на работата на обвинителствата во извештајната година се однесуваат за непостапување на основните јавни обвинителства по пријави за сторено кривично дело. Во одреден дел јавно-обвинителската одлука не се доставува, одложување на постапките за донесување на јавно-обвинителска одлука, неизвестување на странките за преземените действија и текот на постапката согласно закон за кривична постапка и слично. Овде каде што имаме децидни рокови за постапување на самото јавно обвинителство, на предистражната, на истражната постапка, се злоупотребуваат, се пробиваат роковите под најразлични изговори, но немаме никаква одговорност во оние истражни центри кои што требаше да се формираат, а сега се уште МВР со јавното обвинителство. Се држат во фиока и во даден момент по потреба се вадат. Тоа е тоа заложништво коим што се прави на одредени граѓани, за кои што и самиот правобранител, повторно потенцирам, се произнел, но еве од овде, кога го разгледувавме и за народниот правобранител како информација, кога го разгледувавме извештајот на јавното обвинителство, се констатираше дека има разлика од 20.000 предмети по однос на евиденцијата на Министерството за внатрешни работи со она на јавното обвинителство во однос на кривичните пријави, што е недозволиво и дел од тие се водат како пријави против непознат сторител, за да во даден момент кога има потреба да се пронајде сторителот или со резолуција или со известување да се отврди да нема понатамошна постапка. Сето ова е поради несоодветен пристап на институциите и она што го потенцирав дека владата нема слух за овие проблеми. Во однос на тоа што го потенцираше повторно правобранителот за децата од женски пол кои што кои издржуваат одредени воспитно-поправни мерки во казнено-поправните установи, домови, ВП домови, се во неповолна положба, односно оставени се во една неравноправна положба во однос на нивните врсници од машки пол кои што истата мерка издржуваат во воспитно-поправниот дом во Тетово, а за истите овде во оваа казнена установа не се створени услови да посетуваат соодветно образование и од овде се поставува прашањето како, бидејќи една од мерките нели на казнувањето и повторно потоа ресоциализација на самите лица. Како ќе се воспостави ресоциализација на ваквите лица кои што не го остваруваат правото на образование во овие институции, како што треба да се остварува во другите установи во кои што се извршуваат овие мерки. Правосудството имаме зголемување на представките, бидејќи се повеќе граѓаните се охрабруваат да пристапат кај правобранителот со цел да можат да се заштитат на некој начин. И повторно истата констатација. Народниот правобранител и во оваа извештајна година констатира дека постапките пред управниот и висшиот управен суд се уште траат долго. Некој и по 2 децении од причина што и покрај законските измени во сферата на новиот закон за управни спорови почна да се применува пред повеќе од 2 години, овие судови честопати не одлучуваат мериторно. Повторно она зборче мериторно. Институт кој што треба да се користи од страна на повисоките органи.
повторна забелешка, непостапување мериторно, односно избегнување на одговорност од страна на оние кои што се задолжени за тоа. Не ги решаваат самостојно управните спорови, при што пресудите во целост би го заменеле поништениот поединечен акт, а со тоа граѓаните во разумен рок би ги остварувале своите права. Констатација за која што зборував претходно и целосно се согласувам со народниот правобранител дека не се превзема донесување на пресуди кои што мериторно, односно суштинствено ќе се реши спорот, а нема единствено да се препраќа и да се враќа на второстепената комисија или на првостепените органи. Поради ова често има и случаи, особено во процесот на денационализација, каде што е еден од констатираните проблеми, кои што подносителите за време на својот живот не успеваат да ги остварат своите права, па истите се пренесуваат на нивните наследници, кои потоа ја продолжуваат судската постапка, талкаат на релација управни органи, управни судови и се приморани за ист предмет 3 пати да водат постапки пред судовите. Тоа го потенцирав, но до денес немаме никаква одговорност од страна на второстепените комисии, кои што, потенцирам уште еднаш, под превезот на колективно одлучување, немаат никаква одговорност, иако согласно Законот за управни спорови и законите за основање на овие комисии, се должни, потенцирам по вториот пат на доставување на истиот предмет, да мериторно го одлучат и овде да заврши со конечност самиот управен акт, но доколку странките се незадоволни, имаат право на судска заштита. Тука да завршат овие постапки, а не единствено да се препраќаат назад. И затоа ги имаме овие спорови и затоа целокупната перцепција кај граѓаните од 3 до 4% во правосудството и континуирано паѓање, а во дадениот момент ако се направи анализа сигурно не е повеќе од 1%, односно само вработените и нивните фамилии имат доверба во судството. Тоа е тоа кое што не доведува во ситуација поради навидум за нив беззначајниот извештај, за нив беззначајните постапки, кои што не ги ставаат ни подразно да може да се разговара и да се постапува по нив. Но не можеме тоа да го постигнеме со 19 неажурни судови од вкупниот број на судови и каде што во постапките имаме петостепеност, а со враќањето и неколкукратно повторување. И народниот правобранител повторно им дава препораки за кои што од овде сметам дека повторно нема да се реализираат, бидејќи во сите извештаи се даваат одредени констатации и препораки, се вели да се пристапи кон преиспитување на поефикасно функционирање на управното судство заради обезбедување на судска заштита во законски пропишаните рокови и почитување на законските одредби за самостојно мериторно одлучување во управни спорови, при што пресудите во целост да бидат би го заменувале поништениот поединечен акт, а со тоа граѓаните во разумен рок би го остварувале своите права. Ова е клучното кое што треба да се превзема и верувајте дека со 30 до 40, можеби и 50% ќе се намалат постапките во управните постапки кои што се движат до второстепена и до управните постапки. Со тоа ќе се растеретат и самите судови, бидејќи и второстепените комисии, бидејќи истите не даваат податок колку од активните предмети кои што ги имаат се вратени по втор, по трет, по четврти, по пети пат. И единствено се жалат дека немаат кадар, единствено се повикуваат дека имаат голем број на предмети, а создавањето на голем број на предмети е токму причина зашто тие несоодветно си ја извршиле функцијата. Се извинувам. Судскиот совет како надлежен орган да ја следи работата на судиите, континуирано да превзема действија за утврдување на причини поради кои голем број на судски постапки се одложуваат и не се почитуваат законски утврдените рокови за постапување по предметите и да се преземат соодветни действија за наминување на овој проблем. Судскиот совет, кој што самиот прави и процесни и суштествени повреди при неговото постапување и именување и разрешување на суди, треба да постапува по оваквите постапки. Тие немаат слух за тоа, не сакаат да разговараат. Понатаму, постапките кои што ги спомнавме во јавното обвинителство, една од доставените информации во извештајот ми падна во очи, каде што вели: постапувајќи по представка на граѓани од Велес, народниот правобранител констатираше предолго трајање на предистражна постапка. Внимавајте, предистражна постапка. Повеќе од 20 години. А знаеме дека согласно новиот закон за кривична постапка имаме ограничување, односно
рокот изнесува 3 месеци со понатаму дополнително ако има потреба од одредени причини. Меѓутоа 20 години одредени граѓани се држат во предистражна постапка. Со тоа или се ставаат под знак прашалник постапувањето на овие институции, или се става под знак прашалник дека некој со некого шурува и треба одредени предмети да застарат, бидејќи сме сведоци на секојдневно застарување на вакви постапки и предмети. Народниот правобранител за ова извештајна година препорачува обвинителството да постапува поажурно и навремено да превзема действија за да учесниците во постапката немаат сомневање и страв дека гонењето ќе застари. Еве, иста констатација, и дека обвинителството е пристрасно и овој проблем е констатиран секоја извештајна година. Внимавајте, за секоја препорака Народниот правобранител констатира дека е констатирана секоја година. Тоа значи дека години наназад не е постапено по ниту една препорака, по ниту еден заклучок, за да она што го зборува за судовите кои што си ги обременуваат постапките со неколкукратно враќање и бројот на предмети им се зголемува бидејќи несоодветно постапуваат, овде се случува истото. Ние постапуваме и разгледуваме голем број на извештаи, односно во извештајот по представки, бидејќи владата, која што не е заинтересирана, не постапила да во одреден период или изминатата година ги реши овие проблеми, оние кои што можат континуирано да се решаваат за одреден временски период, или за неколку години да има план за постапување, за да можеме да имаме што помал број на представки и вакви препораки. Но како ќе дојдеме до ова, кога истата таа влада, која што повторно уште еден документ донесен овде во собранието, не постапува самата. Цитирав законски одредби. Сега, на јавноста и беше доставена една информација дека по однос на националната стратегија за борба против корупција, која што се однесува, внимавајте, еве, овде имаме поврзаност со правосудните органи, затоа го потенцирам. Има реализација од само 10% на мерките кои што самите органи ги дале како критични точки за корупција. И сега, кога треба истите да направат одредени реформи и да спроведат одредени активности, одбиваат тоа да го направат. Зошто? Бидејќи самите се вмешани во нив. И не сакаат да постапуваат, а самите детектирале дека таму станува збор за можна корупција. И затоа имаме вакви состојби и повторно потенцирам доверба од 3 до 4%, односно повторно пат од 8 на 3 до 4, односно ова година, ако се направи анализа, можеби ќе бидеме и под 1%. Постапките пред извршителите. Потенцирав дека многу време смислено се држат предметите. Една од одредбите која што треба да пристапиме и треба да се пристапи под насока и на самиот правобранител, да истите можат да бидат воспоставени законски измени, да не може секој да ја држи во фиока својата извршна исправа и да ја пушти во момент кога не му одговара, односно после 9 години. Да има одреден рок на ставање во сила, односно процесуирање на ваква извршните исправи. Бидејќи, внимавајте, многу е голем рокот и казнените камати се такви високи, кои што со последните измени разговаравме да бидат ограничени, односно се ограничени, но се ограничени на висината на главнината. Меѓутоа, и самиот правобранител констатира дека и во ова насока која што била дадена недоследно и нецелосно била испочитувана од страна на владата, бидејќи иако се ограничуваат каматните стапки, односно вредноста на каматата на висина на главнината, истите законски по препорака на правобранителот било да се стават во законски да се нормира дека истата овие одредби ќе важат и за веќе постапените предмети, односно оние кои што се во тек. А како беше доставено законското решение од предлог од владата? Да, истите важат од моментот на донесување, односно за постапките кои што се во тек, се уште да си течат оние затозни камати кои што ви ги потенцирав, кои што се огромни и не можат да се пресметат и неколкукратно се поголеми од главницата која што се побарува при извршната исправа,
И затоа самиот правобранител го констатирал тоа дека недоследно и нецелосно е спроведена препораката која што ја потенцирал и тука извршителите сепак остваруваат екстра профити бидејќи си зголемуваат и собствените трошоци. Уште една точка каде што извршителите можеби во обид да побрзо блокираат и наплатат одредени побарувања, истите недоследно им потенцираат и им ги даваат соодветните правни поуки на граѓаните и во однос на блокирањето на трансакцијските сметки се интервенираше за симнување на воспоставената забрана од сметката во банка со предмети каде граѓаните приложуваат потврди со кои докажуваат дека се корисници на права. Оние од социјална заштита знаеме дека не подлежат на извршување, а банките сепак им стават блокада и им ги блокираат во моментот кога истите треба да остварат одредени права од социјална заштита. Или во однос на она дозволена сума, односно дозволен процент на задршка од плата, каде што во одредени моменти при спроведување на извршување со примена на предвидените ограничувања, односно преку воспоставување на забрани во висина од 1/3 или 1/5 од плата и реализирање на утврдени задршки. Овде имаме класична, да не речеме злоупотреба, односно класично манипулирање на граѓаните со изјави да може да се согласуваат, иако не им останува оној неопходен дел за прихрана, односно за издржување на нивните семејства. Сето ова е произлегува од, според мене, несоодветната правна полока која што им се дава на граѓаните. Роковите во извршните постапки се малку пократки, односно многу пократки во одредени постапки, со што самите граѓани несвесно ги пропуштаат роковите, а после тоа и самиот правобранител не може да постапува по нивните предмети. Во однос на препораката се вели согласно иницијативата на народниот правобранител да се изготви предлог за дополнување на одредбите од Законот за облигациони односи и Законот за извршување, а на начин што во постапка за извршување на должникот да не може да се наплати камата која би била поголема од главниот долг, односно кога каматата ќе се достигне износ на главниот долг да престане да тече. Надлежните судови во постапката за извршување доследно да го почитуваат законски утврдените рокови за одлучување по приговор и жалба. Тоа што го потенцирав, да се изнајде соодветно решение со кое на минимум ќе се сведе рокот за прераспределба и преземање на работа на предметите во случај на престанување на должност на извршителот, тоа на пренесување на предмети по престанок на функцијата на извршител, кои што со години одредени предмети стојат и не се распределени, а со тоа запаѓаат во дополнителни трошоци самите должници кои што им е изречена одредена санкција за извршување, парична или на било кој друг начин на извршување со ваквото непревземање на предметите кој што не е од природа, кој што е вина на самиот оној кој што се извршува. За да се превземат мерки за подобрување на достава од страна на извршителите кон должниците и доверителите, оние класични манипулирање во однос на доставата и примање, непримање на доставата, каде што е една од суштествените повреди со што потенцираме овде се злоупотреба и од страна на должниците, но и од страна на доверителите, се со цел одолговетување, секој според собствена проценка како би постапил. Во однос на казнено-поправните и воспитно-поправните установи, кога ќе се спомнат казнено-поправните и воспитно-поправните установи, веднаш на секого во Република Македонија му излегува сликата за оние филмските бегства кои што беа, и асоциација за казнено-поправни домови е токму филмските бегства кои што беа реализирани со комбиња и коли и со копање на тунели. Тоа е сето тоа под превезот на невидливост од страна на раководните служби кои што требало овој надзор да го прават. Пред очи им се случуваат, можеби и со нивна согласност, сето ова што се случува со оние, потенцирав, филмските бегства, а истите не можат да превземат и да направат соодветни услови за работа, односно за остварување на правата на оние кои што ги извршуваат мерките во овие установи. Од областа на финансиите потенцирале дека во 2022 година има поголем број на представки и конкретно најголемиот дел од поднесените представки се однесуваат на постапките за утврдување и наплата на даноци и радиодифузна такса, потоа за работа на банките
на банките и на другите финансиски институции за добивање финансиски и друг вид помош, односно за административни, судски и буџетски такси за царина и други проблеми кои произлегуваат од оваа област. Сега, токму од оваа област, најголемиот број на предмети кои што недостасуваа да бидат препратени од управниот во Висшиот управен суд, кои што беа во јавноста спомнети околу 5000, но од страна на председателот на судскиот совет бевме коригирани дека станува збор за 1542 предмети кои што не се процесуирани и се застарени. Најголемиот дел токму се однесуваат на вакви постапки кои што се од царина и финансиски природи, бидејќи таму смислено се оставени за да можат да застарат и со тоа да не можат да се процесуираат, а со тоа да се нанесе штета и на државата. Во самите забелешки овде се констатира дека еден од проблемите е каде што трансакцијските сметки во банките им се одзема целиот износ, кој што потенцирав, иако не се почитува оние ограничувања за процентите на задршка, односно за процентите на извршување од плата, од пензија или другите права кои што ги користат, а остварување на правата од социјалните права и социјалната заштита не подлежат на извршување, односно истите не можат да бидат извршени од страна на извршителот, но истите најпрво ги ограничуваат, им ги земаат, а после тоа странките не можат повторно да си ги наплатат и да можат да ги вратат овие земени средства од страна на извршителите. Во постапката за присилна наплата, Управата за јавни приходи, градот Скопје и општините на граѓаните без каков бил исклучок да не им го одземат целиот износ на плата, пензија, надоместоци од социјална заштита, невработеност и слично, а за системско надминување на таквата состојба согласно иницијативата на Народниот правобранител да се донесат соодветни измени и дополнување на одредбите од Законот за даночна постапка и данокот за даноци на имот. Понатаму се вели дека исто така Управата за јавни приходи со другите органи да соработуваат со Народниот правобранител и на негово барање во рокови определени согласно одредбите од Законот за народен правобранител да му обезбедат сите објаснувања, информации и докази за наводите во представките и да преземат мерки за спроведување на дадени препораки и укажување за начинот на отстранување на констатираните повреди на уставните и законските права на граѓаните. Внимавајте, овде повторно Народниот правобранител, кој што го бира законодавниот дом, замолува и дава препорака на органите благовремено да постапуваат, кои што се должни согласно Законот за народен правобранител. Меѓутоа, од овде следствено ќе извлечеме и причината за ова, зошто, бидејќи самата влада не постапува, самата влада не сака да соработува, самата влада не постапува по овие заклучоци, следствено на тоа и органите кои што се во состав на владата или согласно Законот за организација на државна управа не постапуваат соодветно спрема повиците од страна на Народниот правобранител. И не можеме да очекуваме дека оној кој што треба најпрво да покаже пример за спроведување на законите, ќе биде пример да оние кои што се во одредена надлежност под ингеренција на владата или другите органи да постапуваат соодветно предочениот Закон за народен правобранител. Во областа на здравственото осигурување и заштита, таму имаме секојдневни повици и проблеми со кои што се соочуваат граѓаните, се детектираат, но решавање и исходи не можам да видам на дневна основа, на годишна основа. Имаме некое подобрување, бидејќи во овој дел повторно се констатираат истите забелешки и извештаи и се мултиплицираат. И во самиот извештај се констатира дека устварувањето на правата за здравствена заштита и здравствено осигурување поврзани со обезбедувањето на основните здравствени услуги и партиципација, потоа правото на болничко лекување, одложување на постапките пред надлежните институции, поплаките за рефундирање на средствата на здравствените услуги и слично. Оние постапки каде што државата е должна да им ги обезбеди здравствените услуги на граѓаните, во дадени моменти не е во можност да ги обезбеди, после тоа се воспоставува еден комплициран систем на рефундирање на вака дадените средства, што некои од граѓаните со години не можат да си ги рефундираат дадените средства, иако се здравствени осигуреници
во Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. Исто така, констатира дека одредени институции од здравствениот сектор пристапиле кон укажувањата на народниот правобранител и ја подобриле соработката, меѓутоа, за жал не може да се каже тоа и за Министерството за здравство. За жал вели како и претходната година и во овој извештаен период, секогаш кога се постапувало според дадените укажувања, Министерството за здравство несоодветно и непринципиелно одговарало. По препораките кои што се доставени, вели Фондот за здравствено осигурување и Министерството за здравство преземаат неодложни действија за воспоставување на континуирана и непречена комуникација и соработка, се со цел надминување на долгогодишниот проблем констатиран и овој извештаен период, поврзан со долго трајање на управните постапки, како и поажурно и поактивно работење во својата надлежност. За да се надминат проблемите на граѓаните со незакажувањето на лекарските специјалистички прегледи и да се овозможи непречено функционирање на целисходноста на системот Мој термин, потребно е вработување на медицински кадар и негово усовршување согласно напредните медицински текови. Сега дополнително после тоа ќе следува во однос на вработувањето, кој што констатирал народниот правобранител дека не се избираат соодветните, туку се избираат подобните. Изнаоѓањето на решенијата за надминување на проблемот со дефицит на лекари специјалисти во повеќе области од медицината, особено по зачестениот одлив во приватниот сектор, ревидирање на позитивната листа, она што го зборуваме да граѓаните сами на своја иницијатива секогаш собираат средства да си ги купат лековите, вели ревидирање на позитивна листа на лекови која е на товар на Фондот за здравствено осигурување, со што ќе следат новините во фармацијата и регистрација на нови иновативни лекови и нивна достапност за поголем број на пациенти. Но немаме слух од страна на Министерството за здравство да преку Фондот за здравствено осигурување и одлука на влада се надминат сите овие проблеми. И долгогодишниот проблем во однос на пензиско-инвалидско осигурување е еден од оние кои што го потенцираме секоја година, тоа дека најголем број од преставките се однесуваат токму на состојбата каде што не може да се утврди стажот на граѓаните. Односно, исто така констатација дека граѓаните повторно реагираат дека нецелосно им утврден пензискиот стаж, а проблемот упатува кај правни субјекти во кои се оствариле овие права, односно работниот стаж, кои навремено не ги доставуваат потребните податоци за евидентирање на стажот или целосно не го уплатиле придонесот. Сето ова ќе го дополнам во еден дел каде што дел од овие правни субјекти се затворени во стечајни постапки, ликвидирани, не постои соодветна документација, а државата нема соодветна евиденција за правата на граѓаните кои што ги остварувале одработен однос, односно стажот кој што им е потребен за да го остварат правото на пензија. Внимавајте, сте работеле одреден број на години, сте ги оствариле минимумот на години кој што е потребен за остварување на правото на пензија, одите во дадениот момент кога ги исполнувате годините во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување и ви велат немате ништо запишено овде стаж. Или ви велат ви фали толку, ви фали онолку, нема докоп на стаж, не може ништо да направите. Зошто? Бидејќи институциите благовремено не ги превзеле сите податоци кои што потенцирам дека треба да бидат на товар на органите на државната управа и да ги обезбедат соодветните податоци да граѓаните не трпат загуби од ваквите неажурни податоци на самите органи. И една од повторно забелешките е во овие постапки каде што при остварување на правата од пензиско-инвалидско осигурување имаме повеќекратно враќање, како што и потенцирав и претходно, до надлежна комисија, па управен суд, па виш управен суд, повторно од првостепен орган и секогаш секој си се држи до неговите насоки. Никој не се повикува да мериторно го реши проблемот и за жал дел од граѓаните кои што ги барат овие права не ги дочекуваат, односно не го дочекуваат светлото на денот на ваквите постапки кои што ги превземале. Народниот правобранител повторно им сугерира дека Фондот за пензиско и инвалидско осигурување и филијалите низ градовите, како и државната комисија која одлучува по жалба да превземат мерки за правовремено препраќање на документацијата со цел
во законски предвидениот рок да се донесат одлуките. Во оваа насока потребно е унапредување на соработката и комуникација на надлежните органи. Внимавајте, недостасува комуникација во денешно време на надлежните органи. Во денешно време на оваа дигитализација која што секогаш ја заговара владата, недостасува комуникација. Не можат предметите да стигнат од Скопје до Радовиш. Или од Радовиш до Скопје. Зборуваме за неможност за комуникација, недостаток на комуникација во денешно време на дигитализација, а устата им е полна секогаш со дигитализација на предметите, исполнување, односно остварување на правата на еден шалтер. Ништо од тоа. Матичната евиденција за стажот на осигурениците постојано да се ажурира, а работодавачите навремено да ги достават до фондот потребните документи и податоци за работниот стаж. Тоа што го потенцирав, фондот преку јавни соопштенија да даде појаснување на осигурениците и нивните работодавачи за неопходноста од навремено доставување на податоци за работниот стаж. Ова е законска обврска. Со плаќање на придонесите во оној систем на бруто плата. А мора во секој момент во ПИОМ да имаат соодветни податоци кој колку стаж до денот на барање за утврдување на стаж да ја имаат евидентирано состојбата. А дополнително да се потрудат за сите оние ликвидирани фирми да ги обезбедат податоците, да не граѓаните ги трпат последиците од нивното несоодветно постапување. После тоа, во однос на работните односи и неколку други права, во работните односи имаат констатирано 288 представки, имотно-правни односи 208 и така натаму, имаме соодветни забелешки. Она што го кажа. Народниот правобранител исто така смета дека дискреционото право врз основа на кое се врши изборот на кандидатите е институт кој не е предвиден во ниедна законска одредба и представува злоупотреба при изборот. Внимавајте, представува злоупотреба при изборот. На штета на кандидатите што покажале повисоки резултати од избраните кандидати, што понатаму се рефлектира и на тоа колку во државата имаме квалитетно здравство, квалитетно образование, квалитетни административни службеници и така натаму. Државниот правобранител вели дека имаме злоупотреба при изборот, односно нема законска основа и представува злоупотреба она дискреционо право на носителите на извршната власт, на министрите, на директорите, да единствено тие одлучуваат во однос на вработувањето, во однос на разместувањето и не сносување на никаква последица по однос на штетите кои што ги предизвикуваат со нивното несоодветно постапување. Конкретен пример во одредено министерство. Министер распоредува лице со одредено звање во друг град, спротивно на општиот колективен договор, спротивно на Законот за работни односи и Законот за административни службеници. Се постапува, согласно законот, се заведува спор, работен спор пред надлежен суд, после 8-9 месеци имаме правосилна пресуда. Врз основа на оваа правосилна пресуда, истиот работник е вратен на правобитното место каде што беше претходно вработен. Но која е овде неболозата? После една недела, истото ова раководно лице, истиот овој министер, му дава решение за распоредување на друго работно место на друго лице, кое што е на исто звање, за во истиот град, да биде повторно упатен, односно упатено друго лице, иако во раце има правосилна пресуда дека постапил спротивно на законите. Тоа е класична злоупотреба на службената положба и властување, бидејќи ако првиот пат се повикал дека сгрешил, вториот пат не може да се повика, бидејќи пресудата му е во раце и знае дека не смее. Но сите оние надомесна штета за одредени патувања, надомесна штета за кои што одат во однос на трошоците на постапките. Сето ова се плаќа од буџетот на Република Македонија, не го плаќа функционерот и дадениот министер. Тука е проблемот во она дискреционо право кое што самиот народен правобранител го констатирал и им се дадени овластувања да единствено што сакаат постапуваат и прават, но одговорност никако.
Немојте да ги чепкате. Ќе падне влада. Ако падне влада, затоа ова влада не е овде и нема представници и не сака да ги решава проблемите. Затоа сме доведени до вакви извештаи и вакви состојби. Во препораките, правобранителот вели, повикувањето на дискреционото право при избор на кандидати не треба воопшто да се применува. Туку при изборот потребно е секогаш и без исклучок да бидат земени предвид критериумите дадени во огласот и да бидат избрани кандидати кои се највисоко на бодовната листа. Со цел зголемување на ефикасноста, квалитетот и стручноста на работењето, надлежните органи и институции треба неодложно да преземат мерки за нивно зајакнување, како би се вратила довербата на граѓаните во нив. Тоа е тоа што го зборуваме. Дискреционите права треба во најмала рака да се лимитираат на најмалку што може, а дополнително да се направат соодветни измени во однос на колективните органи. Не може и не сме сведоци до сега да одредени колективни органи превземат одговорност и бидат санкционирани, бидејќи под превезот на колективно одлучување, истите никогаш немаат соодветни санкции за нивното постапување, иако смислено и намерно носат одредени одлуки, еве како што потенцирав, каде што во рака им е пресуда, а истите за 2 дена постапуваат исто така спротивно, бидејќи некој центар на моќ му кажал дека и ова лице треба да биде разместено. Во однос на имотно-правните односи, таму имаме 58 представки, најголемиот дел е за денационализација. И во претходно беше потенцирано и вели, денационализацијата продолжува да представува проблем со кој се соочуваат граѓаните и општа констатација дека истата предолго трае. Според последните податоци, кои до Народниот правобранител ги достави Комисијата за координација на работа на Комисијата, се одлучува по барање за денационализација. Во моментот е во тек постапка за денационализација по околу 4000 активни предмети пред правостепените комисии за денационализација и пред повисоките институции. Сега, бидејќи по овој извештај ништо нема да биде превземено, го замолувам Народниот правобранител да за наредниот извештај обезбеди информација колку од овие предмети, сето ова е во склоп на она што самиот го констатирал, се вратени до комисијата и до соодветните судови. Колку пати овие предмети, 4000 предмети, се препраќани повторно назад, да се дообезбедат докази, повторно решение, повторно управенство. Ќе видите дека станува збор за фрапантна бројка на предмети. И затоа сите овие предмети кружат во круг, бидејќи судовите не решаваат мериторно тоа што го констатирал самиот правобранител, и имаме забелешка која што и овде се однесува. И повторно 4000 предмети кои што се активни токму поради непостапувањето и мериторно одлучување на судовите. Затоа целосно ги поддржувам во насока на тоа да имаме конечно да се знае дека треба да постапуваат согласно законските надлежности и мериторно да одлучуваат. И во самите препораки, Комисијата за денационализација да презема действија за извршување на пресудите на Управниот суд и Висшиот управен суд на Република Македонија, односно да донесат соодветен управен акт согласно правното сваќање и дадените укажувања на пресудите. Една од можностите е таа, а втората е самите судови да си донесат собствена одлука, односно мериторно да одлучат. Да се разгледа можноста за измена на членот 49 став 2 од Законот за денационализација, да се даде дополнителен рок за поднесување на барање за денационализација, како и можност за дополнување на Законот за денационализација со цел да се определи крајен рок за решавање на ова проблематика. Крајен рок може да се воспостави само со воспоставување на критериумите кои што ги кажавме, мериторно одлучување на судовите, и со таа постапка ќе се намали овој број. А знаеме дека веќе повеќе од 20 години трае ова денационализација и овие предмети се вртат во круг повеќе од 20 години. И дополнително при укажувањата дека другите институции треба да постапуваат соодветно, имено вели Агенцијата за катастар на недвижности да преземе действија со цел да ги ажурира предметите по основ на барање пријава за запишување на промена во катастар на недвижности, Управата за имотно-правни работи, како и незините организациони единици да ја ажурираат постапката за обезбедување докази и податоци од други органи во постапка на приватизација на градежното земјиште во државна собственост. Да, во однос на приватизација на државното земјиште е надлежна управата, меѓутоа во однос на денационализација
Иако целокупната јавност е запозната дека се водат преку управата за имотно-правни работи, таму си постои соодветна посебна комисија за тоа. Затоа треба да се превземат соодветни мерки во комисијата, а не во управата. Урбанизам, градба и домување. Таму имаме 144 представки од оваа област и една од областите каде што треба посериозно да се занимаваме во однос на тоа дека имаме доставено повеќе забелешки и во сите стратегии и таму се вршат најголемите злоупотреби, бидејќи и повторно, председателка, ако може да ве замолам. Продолжете, колега, вас ве слушаат. Покрај ова се поднесени повеќе престапки заради одложување на второстепена постапка по жалба против првостепени управни акти за постапки за изменување и дополнување на детални урбанистички планови, ова што го спомнавме. Тоа е оние постапки кои што се одолговлекуваат по нивни барања и барање на градежната мафија која што владее со актуелната влада. Во однос на потрошувачките права, ќе се задржам само на неколку. Услугите за електрична енергија, каде што она со пресметување со блокови се направи каша попара во самите сметки, граѓаните се подврнуваат на тоа да истите подпишат соодветни спогодби за надомест, односно за начин на плаќање, иако истите се неинформирани и барањата за внесување на ваквите долгови се застарени побарувања. Овие комунални услуги застаруваат за една година, а истите се задолжени да подпишуваат на рати дека ќе ги плаќаат согласно спогодбата, бидејќи нема да добијат приклучок за електрична енергија. Сето ова е злоупотреба на неукоста на одредени странки, односно неможноста да ја знаат оваа одредба, и истите со подпишување си го признаваат овој долг и застареноста престанува да тече. Тоа го констатира и самиот правобранител во однос на фактурите, а повторно потенцира. Со несоодветно читање и воспоставување на блоковите се испумпуваат огромни средства од граѓаните на Република Македонија на име на електрична енергија за одредени бизнис елити кои што ги испумпуваат на други начини преку соодветни институции, каде што знаеме дека имаше одредени информации дека и управните одбори отпишуваат огромни долгови на фирмите кои што снабдувале, односно користеле електрична енергија на товар на државата, а сега им се отпишуваат овие долгови. Сето ова е заполнење на приватни джебови. Во однос на иницијативите ги потенцираше самиот правобранител иницијатива за изготвување на предлог за дополнување на Законот за облигациони односи и Законот за извршување. Го образложивме тоа и потенциравме дека станува збор за закон кој што мора да се измени. За социјална заштита во однос на годините, односно најдоцна до 65 годишна возраст при остварување на правата кои што се со лица со посебни потреби. Ова е непотребно ограничување на годишната граница, бидејќи и оние лица со 64, и оние со 65 и 66 е право да го остваруваат како што им е потребно на овие граѓани, така и на оние после 65-та година. И во однос на мислењето кое што беше со дистрибуција за дистрибуирање на електричната енергија, огромните и енормни сметки кои што стасаа, се произнесе правобранител дека и таму треба да се постапува. Ако сумираме целокупно од извештајот, можеме да заклучиме дека истиот е обемен, дека владата е не заинтересирана за решавање на овие проблеми, не го почитува народниот правобранител, не го почитува законодавниот дом и тоа е основ за поскоро заминување на ова влада, бидејќи не се интересира за решавање на проблемите на граѓаните. Иако, потенцирам, правобранителот е институција каде што правобранител се назначува во законодавниот дом, како што се бира и овде и владата. Сега, оваа спрега помеѓу нив нема кој да ја надмине, доколку побрзо не се сменат чинителите кои што не се заинтересирани и не сакаат да постапат согласно законот, а една од надлежностите им е дадена, како што потенцирав, во Законот за народен правобранител. Затоа повикувам да што побрзо
при завршување на комисиската расправа, да биде закажена и пленарна седница каде што ќе се разгледа, каде што овие заклучоци и препораки ќе бидат структурирано доставени информацијата до владата. За прв пат владата после толку години да се одважи согласно законските обврски да ни достави 6-месечен извештај за спроведување на овие мерки и заклучоци. Бидејќи ова е основ, потенцира за оставка на сите носители на извршната функција, на сите министри и директори и целокупната влада е основ, односно ова е злоупотреба на службената положба и овластување. И доколку не постои она колективна неодговорност, ќе има одговорност согласно законот кој што им е потенциран. Закон за народен правобранител. Цела влада треба да одговара за злоупотреба на службената положба и властување, а не да се игра само со сопствени права кои што ги користи и местење на тендери и судски спорови како што ним им одговара. Благодарам. Благодарам, колега.